Словенечките компании имаат интерес да ја прошируваат соработката со фирмите од Македонија, особено во нејзиниот источен регион, каде постојат одлични можности тоа да се реализира. Неколку инвестиции во стопанството веќе се влезени и успешно ја развиваат производствената дејност, но тоа не значи дека не постои простор за нови вложувања или заеднички настапи на трети пазари. Заинтересираноста на стопанствениците од Словенија за соработка со македонските колеги во Кочани ја пренесе амбасадорот Бранко Роковец, кој ја посети нашата општина и се сретна со градоначалникот Димитровски. Ние сакаме пред сега да идентифицираме потенцијални можности за соработка, овај, меѓу нашите и фирми кои имаат седиште во Кочани. Ние ќе имаме намера да посетиме неколку претпријатија во општина и ќе видиме. Јас мислим дека мора да има простор за соработка во областа на стопанство. Амбасадорот Роковец рече дека за словенечките инвеститори, освен стопанските, интересни можат да бидат и потенцијалите за развој на планинскиот туризам, посебно во рекреативниот центар Пониква. На средбата во локалната самоуправа, градоначалникот Димитровски накратко ја претстави моментната состојба во општината, нагласувајќи ги главните полиња каде може да се воспостави или прошири соработката. Беа претставени нашите капацитети кои што ги имаме, нашите производи кои што ги имаме како оризот, можностите за инвестирање во геотермалните води, можностите, интересно е, за инвестирање во спортско-рекреативниот центар Пониква и сакаме и да на лице место посетиме некои од нашите капацитети, да ги запознаеме со некои од нашите компании, за да се остварат директни контакти, да ги имаме како презент понатаму кога тој ќе настапува заедно со неговиот економски аташе кои ќе настапуваат пред стопанството на Република Словенија. По средбата во локалната самоуправа, гостите од словенечката амбасада посетија неколку претпријатија во општината кои нудат можности за соработка со странски компании. Исто така се сретнаа и со стопанственици од Словенија кои веќе инвестирале и успешно работат во источниот регион.